Сакам да ви кажам дека се радувам што се наоѓам тука. Се радувам што оваа земја се наоѓа кон на излез од кризата, ја надмина кризата политичката, како што и ние се наоѓаме на излез од нашата финансиска криза. Тоа покажува колку заеднички точки имаме и ќе треба и јас и Никола да бидеме оптимисти. Се радувам што за помалку од една година се наоѓам во оваа сала, кај што имав чест да зборувам кон вашите дипломати. Уште повеќе се радувам што повторно дискутиравме со Никола и продолжуваме да дискутираме тоа што го почнавме во Атина, после една низа телефонски разговори и една добра комуникација. Дискутираме за големите теми што не занимават, за заедничката иднина на двете наши држави, земји. Се радувам за многу позитивните резултати што ги имавме за заедничките мерки за добрососедство во средбата завчера меѓу двете страни и со голем број луѓе што учествуваа, 24 од ваша страна, 17 од наша страна. И тоа покажува дека врските меѓу двете држави многу позитивно се развиваат, многу повеќе од било кој друг комшија. Ќе направиме нови цевководи за природен газ, соработки меѓу универзитетите, соработка меѓу академиите, во истражувањето на полициската соработка и безбедност за целиот регион. И за два месеци ќе дискутираме, одново ќе имаме средба меѓу четирите земји во Балканот, вашата земја, нашата земја, Бугарија и Албанија, за да дискутираме за прашања на безбедност, на финансиска соработка, економска соработка, за поширокиот наш регион. Како министер за надворешни работи на Грција се радувам исто така што нашата политика за неинтервенирање во внатрешните работи на вашата земја испадна дека беше соодветна. Видовте дека последните години во Грција немавме ни едно објавување за оваа северна пријателска земја, дека Грција ја поддржува и продолжува да поддржува со сите нејзини сили стабилноста, суверенитетот и земјата на оваа пријателска северна земја. Оваа ваша стабилност ја храни нашата стабилност, а нашиот развој ја храни вашата стабилност, вашиот развој. Доста инвестиции, доста трговие, можеме и понатаму да ги развиваме овие сектори. И отпосле да ви кажам, се радувам што Грција во минатото не учествуваше на разни казни према вашата земја. Сакам да нагласам, ти, Никола, го знаеш, да го кажам и на медиумите на двете земји, дека Грција е за стабилноста и на нашите земји и на нашите врски, релации, за неменување на граници и на едната и на другата земја, за суверенитетот на секоја држава во неговиот простор. И исто така сме за развојот на целиот Западен Балкан. Ние веруваме длабоко дека влегувањето на Западниот Балкан и посебно на вашата земја, пријателска земја, во НАТО, ќе биде олеснување и за нашиот живот и ќе помогне за развојот на целиот регион.